Вашингтонова е ТВ-журналот на гласот на Америка на македонски јазик News Flash, а јас сум Лилица Китановска. Афганистан се наоѓа во логистичка ноќна мора, обидувајќи се да организира втор круг на гласање за председател за нешто повеќе од две недели. Со ова го започнуваме блокот вести за денеска. Обединетите нации ќе сменат преку половина од главните официјални лица ангажирани во надгледување на оспорените председателски избори во Афганистан пред вториот круг закажан за 7 ноември, зашто истрагата открила 200 до 380 областни изборни директори на гласањето одржано во август биле вмешани во избирачки неправилности. На ливчето ќе бидат афганистанскиот председател Хамид Карзаи и второпласираниот на изборите, поранешниот министр за надворешни работи Абдула Абдула. Изборните лица се подготвуваат за логистички потешкоти во одржување на новото гласање за 18 дена пред да завладее зимата и да ги отсече зафрлените краишта на земјата. А генералниот секретар на Обединетите нации Бан Ки Мун изјави дека одржувањето на изборите на кредибилен начин ќе биде голем предизвик. Американскиот секретар за одбрана Роберт Гејтс вели дека Северна Кореја се уште е реална закана за безбедноста во регионот и за светот. Гејтс пристигна денес во Сеул под водневна посета на Јапонија. Тој ги потикна јужнокорејските представници да ги засилат нивните армиски сили за одвраќање на секаква закана од северот, а сад распоредуваат околу 28.000 војници во Јужна Кореја за истата намена. Полскиот премиер Доналд Таск вели дека неговата земја е подготвена да биде дел од новиот план за противракетна заштита, кој минатиот месец беше представен во Вашингтон. Тој ова го изјави во Варшава по средбата со американскиот подпредседател Џо Бајден. Според планот, антибалистичкиот проектилски систем на американската морнарица ќе биде поставен во Полска, а пресретнувачите на проектили, чија цел е контрирање на антиципираниот нуклеарен арсенал на Иран, ќе бидат распоредени и на американските бродови во Северното море и Медитеранот. Уште еден деморализирачки знак за индустријата за домување. Нов владен извештај покажа пад во барањата за градење, што се поврзува со невработеноста и со губењето на домови заради немошност на плаќање на кредитите. Еве ги цифрите и толкувањето. Иако изградбата на нови домови минатиот месец нараснала за половина процент, бројот на дозволи за градба паднал на најниско ниво во последниве 5 месеци. Во градежната индустрија стравуваат дека по кредитот со даночно леснување за лицата кои по прв пат купуваат куќа, чие давање треба да заврши месецов, ќе падне и продажбата на домови. Аналитичарите пак сметаат дека зголемената невработеност ќе доведе до тоа уште поголем број на веќе купени куќи да станат жртви на хипотека. Гај Секала е издавач на специализиран билтен на оваа тема. Стапката на губење домови под хипотека во САД дневно е 10.000 и не е веројатно наскоро да се промени на подобро. Владата на председателот Обама веќе одвои 75 милиарди долари за помош на лицата со ниски примања да ги модифицираат своите стамбени кредити. Но критичарите велат дека тоа не е доволно. Питер Мориси е економист од Универзитетот во Мериленд. Да не се залажуваме дека ова ќе им помогне на 100.000 и тоа брзо. Може би на 10.000 и тоа споро. Според аналитичарите, за да се квалификувате за кредитот, треба да покажете дека имате постојан приход, а тоа го немаат Пол Империјали и 15 милиони други невработени американци. Оние кои ја направиле програмата не разбираат колку страдаат семејствата во земјава. Владата бара и други начини да го стабилизира пазарот на домување. Ова е секретарот за домување Шон Донован на сенатското сведочење за 17 милиарди долари потребни за продолжување на кредитот со даночни олеснувања за лицата кои по прв пат купуваат куќа. Верувам дека владата работи со Конгресот за да изнеде најефикасни потици за купувачите на домови, внимувајќи притоа на нивните бенефиции, но и на колку тоа ќе ги чини даночните обврзници. Слабиот пазар на домување се одрази на Wall Street. Доу индустријскиот просек падна за половина процент откако претходно достигна на високо ниво во рокот над една година. Од 2002 година во многу реки во Соединетите Американски држави лујадници риби умреа и се уште умират, главно во југоисточниот дел на земјата. Научниците открија феминизација на рибите или незрели клетки во машки риби, но тие исто така најдоа и огромна контаминација на речните води како резултат на човечка активност. Каква врска имаат овие две работи од следниот прилог? Ова е друг вид на рибарење. Со електрични шокови во водата, сите риби во близината се креваат на површина, со стомакот нагоре.
Рик Раутер од одделот за животна средина на Вирџинија вели дека тоа не ги убива рибите, само ги шокира и тие за минута или две се опоравуваат. Но не живеат за долго, зашто научниците им ја тестираат крвта, а потоа ги секцираат. Овде на реката Потомак, јужно од главниот град, врз рибите се прават сложени анализи. Тоа е дел од заедничката студија на Вирџинија и на федералната влада. Студијата започна пред 7 години, кога илјадници риби беа најдени мртви во реките на источниот дел од САД. Вики Блейзер е патолог за риби. Таа вели дека плазмата од крвта на рибите се анализира да се одговори на прашањето што ги убива рибите, но се испитуваат и други аномалии, како овие. Таа и други научници се согласни дека проблемот е во водата. Тие нашле загадувачи како хербициди, пестициди, естрогени и хемикали за контрола на раѓањето во реката. Освен тоа, централите за третман на водата не ги отстрануваат сите хемикалии пред да вратат водата назад по реката. Така наречените ендоктрини дисраптори се особено загрижувачки, зашто може да го променат сексуалното однесување. Едно од грижите е што кога имате помалку агресивен мажјак, тие не го штитат доволно нивното гнездо и не го прават тоа што треба да го прават. Биологот Фред Пинкне проучува друга вода во заливот Чесипик. Тој верува дека проблемите се поврзани со хормоните, кои во голема мерка одат нетретирани во отпадната вода и во реките. Утре во Newsflash, голем интерес за соларна архитектура во Вашингтон. Погледавте Newsflash на гласот на Америка на македонски јазика. Јас сум Лилица Китановска. Поздрав од Вашингтон. До гледање.